Со тега на денот се зголемува фреквенцијата на возила. Сега во моментов веќе започнуваат да се прават колони од возила, неколку стотина метри од прилика. Но овде на платната станица од Овица се прави се за да се избегне поголем метеж. Во функција се ставени сите четири наплатни пунктови и оној дополнителниот со цел да се избегнат поголеми колони на возила. Меѓутоа, знаеме продолжениот викенд го прави секогаш своето. Поголем број на возила упатени кон Скопје, значи на автопатот Веле Скопје веќе се забележува таа поголема фреквенција на возила. Возилата овде не се задржуваат предолгу, да речеме некои 5 минути, како што кажав, со оглед на тоа дека се ставени во функција сите 5 наплатни места, бројувајќи го и она дополнителното. Ние ги запрашавме возачите каква е моменталната состојба по патиштата, оние кои што веќе пристигнаа до овде, велат дека за сега се се одвива во најдобар ред, но во продолжение еве предлагам да ја слушнеме анкета која што нашата екипа ја направи на платната станица во близина на Велес. Чисто е, добро е, се патува добро. Брзо поминувате? Да. Да не поминувавте граница? Не. Добро, супер, нема. Па не, да ми од Велес идеме на ово. Брзо поминувате? Брзо нема метеж, нема ништо. Па има, полно е, значи, е вак. Да не поминувавте граница? Не, не. Од прилепи дима. Како други наплатни станици? Да? Да. Пово добро е, супер. Гужва? Не. Не баш. Од друга наплатна станица поминавте? Не, не. Доаѓам од Струмица, под Радовиш. Па добро е, солидно, нема многу гужва. Тече како што треба. Дали поминувавте граница, може би? Не, не. Источна Македонија, верово. Така, тоа беше анкетата. Возачите велат дека добро поминале по пат, оние кои што пристигна до овде и се упатуваат по автопатот кон Скопје. Значи, за сега нема поголеми проблеми некои на патиштата низ Македонија, иако веќе се гледа дека сообраќајот е поинтензивен и така се очекува да биде и во следните неколку часа. Од наплатната станица од Овица велат дека искуствата покажуваат дека кога има вака продолжени викенди и поголем број граѓани се упатуваат на оваа релација, значи очекуваат ваква слика да има некаде отприлика до 22 па и 23 часот. Денешниот ден има зголемена фреквенција со оглед на тоа дека поголем број на возила овде на наплатната станица има веќе отпладне некаде од околу 12 часот, но се прават напори да не се задржуваат возилата предолгу. За жал не успеавме некои од анкетираните да добиеме информација од нив каква е состојбата на граничните премини, но велат дека доколку се придржуваат кон сообраќајните правила, тогаш добро поминуваат и по патиштата низ земјава. Како што сообштуваат и од Автомотосојузот на Македонија, сообраќајот низ земјата се одвива по влажни коловози, па препорачливо е во секоја ситуација возилата, нели возачите, да ја почитуваат поставената сообраќајна сигнализација, да се придржуваат кон правилата и се разбира да прилагодат брзината на движење кон условите на патот. Уште еднаш напоменувам дека ваквата слика од прилика се очекува да биде до околу 22 па и 23 часот. Студио?